Денеска присуствуваме во Основното училиште Петар Попарсов на инклузивни игри на деца со попреченост. Општина Карпош посветува исклучително големо внимание за сите ученици што се образуваат во нашите 10 основни училишта, а посебно на децата со посебни потреби. Од тие причини од седум училишта, од 10 училишта имаме седум ресурсни центри, имаме 58 персонални асистенти, имаме два лични асистенти, од 10 училишта во девет имаме комплетни тимови: психолог, педагог и дефектолог, освен дефектолог што немаме во Основното училиште Лазо Трповски. Во Основното училиште Владо Тасевски имаме дури и социолог. Се тоа во интерес на овие дечиња да под стручен надзор и со стручно образование можеме да ги поттикнеме што е можно повеќе и да го подобриме нивниот развој, како би можеле да се вклучат во тековите на општествениот живот, а секако и во делот на образовниот живот. Ваквите напори Општина Карпош ќе продолжи да ги поддржува. Исто така, повеќе од 90.000 денари дадовме за невладината организација Пркос, која што исто така треба да направи еден видео материјал токму за помош на деца со посебни потреби, како и други проекти кои што ги поддржуваме токму за помош на децата со посебни потреби.